Пожарот избувнал синоќа некаде пред 22 часот. Територијалната противпожарна единица Тетово за кратко пристигнала на лице место, интервенирала со три противпожарни возила и седум пожарникари. Пламените јазици целосно го пожариле станот каде избувнал пожарот. Повредени нема. Од наша страна хитно и брзо излезено е, дојдено на лице место, одма почнато е со евакуирање на луѓето, бидејќи се работи за стамбена зграда кај што живеат многу станари. И една екипа влеговме со апарати за дишење, со така наречените дрегер апарати, значи директно у станот. Со пламените јазици се боревме околу 40 минути, да речеме. Значи, пожарот го ставивме многу брзо под наша контрола. Поради брзата интервенција на тетовските пожарникари, спречено е пожарот да се прошири на соседните станови, но и згради кои се споени една до друга. Со нашата, би рекол, ефикасна и брза интервенција, значи, дојдено е до, и запрено е да доаѓа до некоја поголема катастрофа, знаејќи дека зградите овдека залепени се една со друга и условите се на овие згради такви како што се, значи, како што гледате, на овој стан све е изгорено, но наша цел, наша работа беше битно граѓаните да ни бидат безбедни, да никој да не ни се повреди. Полицијата денеска изврши увид на лице место. Се работи на целосно расветлување на сите поединости на случајот.